Здруженијето на жени Нада Михајлова од Куманово деновиве одбележа 20 годишен јубилеј од формирањето, во чии што рамки успешно обстојува и поетскиот клуб Обденица. Председателката Зора Ивановска, говорејќи за жената борец на третата македонска ударна бригада, истакна дека Нада Михајлова и незиното семејство дале голем придонес за слободна Македонија. На еден дел од улицата Трета македонска ударна бригада, кај некогашната тракторска станица, се уште постои и одолева на забот на времето куќата на семејството Михајлови. Куќата со пространиот двор и со стариот бунар на средина не подсетува на бурните изминати времења, кога нашиот народ грчевито се бореше за својата национална слобода. Во неа се одиграа бројни настани за време на народно-ослободителна војна, а целото семејство, младиот до најстариот, нејзин член, дадоа свој придонес за слобода и подобро утре. На почетокот на 1944 година, кога Нада Михајлова го учеше четвртиот клас и се наоѓаше пред полагање на мала матура, заминува во редовите на третата македонска ударна бригада. Чествувајќи го јубилејот, Ивановска подсети и на програмските активности на Сдруженијето во изминатиот период. Сдруженијето на жени активно се вклучува во сите одбележувања од поновата историја на македонскиот народ, со посвета на спомено бележе и полагање цвеќе, во чест на национален празник, 2. август Илинден. Традиционално организираме манифестација на Словена Илинденски секавици, како и 11. октомври, кој го одбележуваме со пригодна програма. Во рамки на Сдруженијето имаме формирано поетски клуб Обденица, кој успешно функционира. Плод на успехот се издадени 10 стихозбирки од повеќе автори, членови на Сдруженијето. Учествуваме на сите литературни организирања во нашата општина и пошироко, за кое сведочат многуте награди. Ивановска на крајот се заблагодари на сите институции, организации, правни и физички лица кои што континуирано ги поддржуваат програмските активности, како што се Општина Куманово, Националната установа Центар за култура Трајко Прокопиев, Сдруженијата на борци и пензионери, Телевизија Плюс.